приказната, ајде сега одма, не, нас Европската Унија нема да не приме уште 20, 30 години, затоа што во Македонија владее тешка корупција и криминал. И во владата, и помеѓу политичарите, функционерите, и во судството, по полицијата, јавното обвинителство и секаде, почнувајќи од здравство, образование, па завршувајќи до едни обични хигиеничари во јавните установи. Тоа е страшна работа што не се случува. Нацијата пополека, но сигурно ние криминализира. Наместо на власт да бидат чесни луѓе кои што со пример ќе покажат и докажат како се работи, тогаш ние како граѓани, верувајте, се помалце и помалце ќе се оградиме од криминалот и се помалце и помалце ќе крадеме и ќе лажеме. За жал, поголема група на граѓани во Македонија ја користи ова тешка, мрачна состојба која што ја имаат креирано политичарите 35 години, поточно креираа невиден криминал и корупција. Така. Тоа е најважното ние да го решиме со Европската Унија, поточно Европската Унија да го реши овој проблем.